Делумно се сложувам со Геровски, меѓутоа не можам конкретно да се согласам со Геровски, кога ќе почнеме ги изедначуваме прашањата на безбедност во сообраќајот со ситуација во која луѓе може да бидат обесени на бандера затоа што некој ќе каже дека биле не знам што. Ја не мислам, Геро, дека е тоа иста тежина кога се работи за законската рамка, затоа што мислам дека ова што сега се случува де факто овозможи ние да имаме во Македонија наместо комисија за лустрација да имаме света инквизиција која работи по налог на партиските моќници, овие што се сега на власт. И не го говорам тоа само заради тоа што јас сум моментално мета. Зашто за 2 месеци нема ја веќе да бидам мета. Да биде некој друг. Сакам прво да подсетам дека не е точно дека се завршени и одговорени сите иницијативи кои го поставуваат под прашање овој закон пред Уставниот суд. Тоа не сме го забораваме, господине. Има уште иницијативи кои оспоруваат одредени одредби од овој закон, а тие се држат во фиок. За да можеше да се случи тоа, беше направена онаа операција првата жртва да биде председателот на Уставниот суд, Предраг Соливановски. Од кога не му беше скината главата, метафорично речено, целото прашање на оспорување на овој закон, дали е согласно со Уставот или не, отиде во фиока, почна да фаќа дебела ладовина. Понатам, следниот чекор беше кој? Оној кој сега сече глави, е председател без мандат, веќе речиси 6 месеци. Мандатот што господинот Хаџиев го има изнесува 6 месеци. Периодот во кој он го прави ова што го прави без мандат е речиси 6 месеци. На 26 овој месец ќе бидат исполнети 6 месеци. Значи, се работи за нешто што не е случајност, што е осмислено сценарио. За жал, ова што го вика Ким Мехмети, нашата опозиција не мрднува со прстот за да праша како може да има таква моќ враќа некој човек кому мандатот му истечен во период колку што изнесува неговиот мандат генерално. Он, де факто, во овој момент, он ги прекршил законите. Он се подпишува како председател на комисија, свикува седници, праќа решенија. На тоа нема право. Видите колку што јас знам, во законот не пишува дека до изборот на следниот председател на комисијата он може да биде председател. Противако он може да истера уште 3 мандати, уште 18 месеци. Понатам, ние го чувме тој господин без мандат, како изјавува дека дотичниот, односно Владимир Милчин, нема подпишано изјава за соработка, нема примано пари и така натаму, меѓутоа дека може тоа и вака да се тегави како пластелин, значи може да бидеш да имаш соработка без да бидеш соработник, без да знаеш дека си соработник и без да се согласиш. Значи, ако ги земам предвид овие подвлекување на господинот Андов за тоа што е суштина на членот 4, и јас сум го исчитал веќе, мислам дека на памет исто така го знам, господинот Хаџиев направи сериозно прекршување на истиот тој закон, врз база на кој тој уште не знам колку години ќе прима плата како член на комисијата. Нивниот мандат е 5 годишен, мислечи. 10. Па тие ќе бидат брек како ова папска курија, како кардинали. Дека не умре еден од нив, нема нов кандидат. Значи ние ќе седиме и ќе чекаме чад од собраниено да оди нагоре, како бираат папа. Значи во основа, ние се имаме работа со тешко, со настанување на тежок деформитет кој се претвора во метастаза, и кој оваа држава ќе воведе систем кој е полош од оној што во Југославија владеела 50 години. Тоа е страшната работа. И кога ние се протиставувавме на ова чудо,
Ние велевме дека во оваа држава нема институции кои имаат капацитет и интегритет ова да го спроведат. А при тоа да не направат повеќе злостори отколку да донесат правда. Сега е прашањето што да се прави со ова? Како со ова да се излегува на крај? Јас знам, ја ќе ја водам битката до крај и не само битка во која јас ќе се бранам себе си, зашто е безсмислено да се браниш себе си за нешто што не си го направил. Јас ќе морам да водам битката против оние кои во основа моќта што ја добиле в раце, ја злоупотребуваат. Злоупотребата на моќ треба да се казни. Да, благодариме.